Со овој ребаланс, власта крати пари за најранливите. Затоа Социјалдемократскиот сојуз на Македонија поднесува 160 амандмани со кои бараме покачување од 20% на детски додаток, еднократна парична помош за новороденче, родителски додаток за дете, додаток за образование. Покачување од 10% на правата од социјална заштита, гарантирана минимална помош, надоместок заради попреченост, надоместок за помош и нега од друго лице, правото на социјална сигурност на стари лица. 934 милиони денари за семејствата на загинатите и повредените во трагедијата во Кочани. 60 милиони за реновирање и 20 милиони за опрема во болницата во Кочани. Финансиска помош за студенти од социјално загрозените семејства. Финансиски додаток на студенти со попреченост. Бесплатен превоз на ученици од руралните места. Овие амандмани се реални, праведни и изводливи. Но потребно е да се прекине луксузирањето и расипништвото на власта и парите да се насочат кон оние на кои им се најпотребни.